Еве, ставете се во позиција на мандатарот, независно кој да е. Со кого ќе преговара тој од вашата коалиција? Кој е тој со кој што ќе преговара за позициите во извршната власт? Ашнија ситуата е интересанта. Дјет горкојн хомогенитет. Пор на факт е Букура е шоќерис, ашт далими за диверситет. Значи, ако Мицковски е мандатар, треба на иста маса да седне со Касами, со Гаши, со Меджити, со Кьоку и со Таравари. Увле, со тја шоќе техника? Господин Курти, деноиве да речеме, добива силни критики од западните сојузници, особено од Соединетите Американски држави. Па сега, вие, дали не се ногете во едно двојство, ем да сакате да ја користите, да кажам, политичкиот чадор од Курти, а од друга страна да сакате да бидете и прозападни и проамерикански? Зотри Курти, аш шума преуропјан се са зотри Рама, ве татјерат функционар де пуштетар шиптар. Лидерот на ВМРО ДПМН, Христијан Мицковски, во неколку наврати вели дека по изборите, ако е во ситуација тој да го добија мандатот и да преговара за формирање влада, би ја преферирал опозицијската коалиција на партиите на албанците. Дали вие ја преферирате ВМРО ДПМН?